Четврта година поред Општина Кочани со помош на бизнис секторот од Општината обезбедува новогодишни пакетчиња за најмалите ученици. Градоначалникот на Општина Кочани, Ратко Димитровски, денеска ги посети учениците од нижите оделенија во основното училиште Раде Кратовче и им додели пакетчиња за нова година. Уведовме една пракса да секој наш ученик, секој наш најмлад сограѓанин добие едно скромно пакетче новогодишно кое во името на Дедо Мраз го предавам јас како градоначалник и очекувам дека таа традиција ќе продолжи и понатаму. Годинава се доделени скоро 2000 пакетчиња на сите основни училишта и во градот и во населените места во подрачните училишта во градот Кочани. Традиционално секоја година оваа акција се спроведува по повод предстојните празници и во неја се вклучува и Општинскиот Црвен Крст од Кочани. Со работката на Црвен Крст со училиштето Раде Кратовче продолжува и понатаму. Ето и сега со проектот на хумани вредности учениците, односно подмладкарите на Црвен Крст кои се работија проект, собраните средства ги собра во пакетчиња и сега тие пакетчиња ќе бидат доделени на ранливото население, на оној кој му е потребна помошта највеќе. Радоста на најмалите ученици беше голема, измамија насмевка на нивните лица и внесоа